Тетовци со години наместо риби, во Тетовска пена гледаат само смет и отпадоци. Риболовните здруженија од Тетовско реагираат на енормното загадување на реките и негрижата на надлежните. Деновиве после многу долго време пена е порибена, но колку е чиста реката за нов живот, се прашуваат рибарите. Инспекциите тврдат, никаде ги нема. Малку е проблем со инспекторите за животна среда, не ни излагаат во сусрет, пошто звониме, дојдите, не доаѓаат, не до нас, до инспектор за рибарство, инспекторот за рибарство кажува водостопанство е, не сме ние, а ние ко риболовно здружение не можеме да направиме записник. Доволно е само една обиколка околу коритото на пена, за да стане јасно колку е состојбата сериозна. Сликата со мини депониите е речиси секаде иста во полошко. Речните корита во Тетовскиот регион се претворени во вистински депонии. Покрај реките веќе долго време се фрла секаков отпад, но инспекциските служби се чини не реагираат. И на толку смет и загадени реки нема ниту една казна од инспекциите. Тоа, велат, било до свеста на граѓаните. Еве сега ние сме тука, ќе седиме 2 сати, никој нема да фрли сигурно. Значи, тоа се фрла кога не сме ние на терен. Дека за отпадоците што се фрлаат, тоа е до свеста на граѓаните, ние не можеме да бидеме нон-стоп присутни, пошто имаме навистина големи обврски. Пена, но и многу други реки низ државата, поради негрижата стануваат пловни депонии. Риболовците алармираат дека во опасност е живиот свет, ако продолжи неажурноста на надлежните, но и неспроведувањето на еколошките закони.